Во приквечерието на Втората светска војна, кај нас се појавува првиот самостоен студентски весник Млад борец. Весник кој пишувал за Тито, ама и за Гоце Делчев. Со огромна лутина во своите очи во тоа време, ова списание беше двигател на промените и критиката кон системот. По Млад борец се појавува студентски збор и фокус како списание наменети за студентите и младите. Тоа беше време, според мене, златно време на новинарството кај нас, кога имавме простор како млади да се искажеме во конкретниот случај во печатените два медиума што ги спомнав. Сметам дека тогаш и државата некако имаше повеќе слух за младите, бидејќи и двата медиума беа на некој начин финансирани од државата. Без компјутер и мобилен, Facebook или Twitter во рака, твореле младите студенти. Сепак тоа не ги спречувало да бидат во текст со случувањата кај младината, нити пак било пречка за бунтовноста против недостатоците на факултетите. Од почеток ги пишувавме на машини за чекање, потоа нормално на компјутер. Тоа беше интересно, мислам, од технички аспект тој премин. Меѓутоа, иако условите беа малку потешки од сега, мислам дека младоста си го прави своето, значи луѓето лесно воспоставуваат контакти. Младинските списанија Млад борец и студентски збор беа расадник на млади новинари, место каде оние со најголем ентузијазм ги развиваа своите вештини и од каде за прв пат зачекоруваа кон професионалното новинарство. Денеска постојат мал број студентски гласила, а ниедно со толкова доза на критичност како Млад борец. Знам дека добар дел од тие луѓе што работеа тогаш и се уште работат во оваа професија, што е одлично, бидејќи имале можност таму да го испечат занаетот и сега како стасани кадри да им послужат на останатите медиуми во државава. Штипскиот универзитет веќе неколку години го поддржува студентското локално радио, како и студентскиот весник. Така студентите практично се здобиваат со знаење. Големо внимание се обрнува на практичната работа, затоа што новинарството и односите со јавноста, како исклучително креативни професии, не може да се изучуваат само во предавални. Едноставно инспирацијата доаѓа од надвор. Треба да се излезе надвор на терен за да дојде инспирација, за да се видат настаните сите случувања што се случуваат околу нас. Може да кажем веројатно поради нивната младост, поради годините, во овој момент они покажуваат голем афинитет кон следење на случувањата на естрадата, модата, забавата. Со појавата на интернетот, новинарството доби нова димензија, побрзо споделување на вестите и информациите, можност за директна комуникација со читателите, развивање на независно новинарство. Денеска во современо динамично општество имаме широка лепеза на медиуми, електронски печатени медиуми, онлайн медиуми, каде што младите може да го изразат своето мислење, каде што може да ги изразат своите ставови, да разменат информации, да дадат информации за она што се случува. Иако денес младите ги имаат сите современи помагала, преку кои само со еден клик ги дознаваат информациите за другата страна на светот, младешката бунтовност како да се загуби некаде. Младите станаа безгласна буква, исплашени од патриотското етиктирање.